Диви депонии многу, а комунални инспектори малку. Недостатокот од ваков кадар сѐ уште е рак рана за општините. Најалармантно е во помалите и рурални средини. Засега проблемот голем дел од општините го решаваат со меѓуопштинска соработка. Можеби треба уште да се зголеми бројот на комуналните инспектори и да имаат поголеми овластувања во однос на нивното постапување. Оти општина Битола има меморандум за соработка со две помали општини, тие се општина Могила и општина Новаци. Бидејќи тие немаат соодветен кадар, со меѓуопштинската соработка се постапува и во тие општини по барање, нормално, на соодветната општина. Праксата покажува дека секојдневно никнуваат мали и диви депонии, на кои најчесто се одлага градежен шут и кабаст отпад, реагираат од Здружението на комунални инспектори. Само годинава во Штип, поради непочитување на Законот за комунални дејности, инспекторите казниле 30 физички и шест правни лица. Па најчесто, значи, за одлагање на земја, на градежен отпад, шут на јавни површини, исто така за од областа, да кажам, Закон за јавна чистота, чување на живина и стока во централно градско подрачје. Освен зголемување на бројот на инспектори, потребно е и зголемување на висината на казните. За фрлање на градежен шут казната е 50 евра, која доколку се плати веднаш се намалува за 50 одсто.